Трагедија на автопатот Неготино-Демир Капија. Петчлено семејство од соседна Србија не стигна на својата летна дестинација. Во тешката сообраќајна несреќа што се случи рано утрово околу 5 часот, загина татко на три малолетни деца, а мајката и трите дечиња се повредени. Извесен период пред да се случи несреќата, сопругот почувствувал замор, па на возачкото место го заменила сопругата. Возејќи заспала, удрила во заштитната ограда од автопатот, пошто возилото преминало на спротивниот коловоз. Мажот на возраст од 55 години починал на местото на несреќата. 41-годишната жена со трите деца на возраст од 10, 8 и 1 година со возило на итната медицинска помош се пренесени во велешката болница. Децата за среќа поминале речиси без повреди и според лекарите сите се надвор од животна опасност. Кај пациентката се констатирани повреди на градниот кош, скршеница на едно ребро, почетен пневмоторакс, тоа значи воздух во белодробниот простор, и набиеница на десното белодробие и ќе останат кај нас на обсервација. Децата не се повредени воопшто, нема? Кај девојчето само се констатирани две лацероконтузни рани, нагмечно расцепни рани, тоест на поглавината, кои што се сошиени, инаку други повреди немаат. Состојбата на повредените ќе се следи во болницата во Велес, а доколку има потреба, ќе бидат испратени во Скопскиот клинички центар. Поради сообраќајната несреќа, сообраќајот на потегот Демир Капија Неготино повеќе од 3 часа беше во прекин, а во спротивниот правец се возеше по една коловозна лента. Увид на местото на несреќата извршија надлежен јавен обвинител и увидна екипа на СВР Велес. Долгото возење од северот кон Македонија предизвикува голем замор кај возачите што транзитираат низ земјава, најчесто во раните утрински часови, што резултира со голем број сообраќајни незгоди на автопатот Скопје-Гевгелија во летниот период.